Marko Alata е мало крздено животно од источна Австралија. Понекогаш се нарекува мичка затоа што изгледа како живо плишано миче. Но коалата всушност не е мечка, таа припаѓа на групата животни наречени торбари, кои ги носат своите бебиња во торбичка. Коалата има цврсто тело со бледо сиво до жолте никаво крзно. Долга е од 60 до 85 сантиметри. Има мали жолти очи, кружен, црн кожен нос и големи меки уши. Коалата живее претежно во дрвјата еукалиптус. Има силни канџи и прсти кои му помагаат да ги фаќа гранките. Коалата јаде лисја од само неколку видови еукалиптус. Може да биде тешко за коалата да најде храна, бидејќи е многу пребирлива. Женската коала може да роди по едно бебе. Бебето се вика Джој. Мајката го носи Джој во стомачната торбичка неколку месеци. Потоа Джој се качува на грбот на мајка си, се прилепува до неа додека не наполни околу една година. Коалата некогаш била ловена од милиони поради своето крзно. Тогаш владите донесоа закони за да ја заштитат. Но на коалата се уште и се закануваат болести и губање на природното живеалиште од страна на човекот. Дали знаевте дека коалите можат да спијат до 18 часа на ден? Поголемиот дел од денот коалата го поминува дремеки на врвовите на дрвјата. Бидејќи листовите од еукалиптус се толку ниски со хранливи материи и им треба многу време за варење, коалите треба да спијат помеѓу 18 и 22 часа на ден за да ја зачуваат својата енергија. Коалите го поминуваат поголемиот дел од своето време седејќи на еукалиптус дрвја, па и не е изненадувачки што некои почнуваат да мирисаат токму на аромата од еукалиптус. Типично младите коали и женските коали испуштаат благ мирис на еукалиптус кој исто така се удвојува како природен лек за инсекти. Во меѓувреме, возрасните машки коали имаат посилен, помускулен мирис. Но дали знаете дека коалите испуштаат и навистина чудни звуци? И покрај нимиот сладок изглед, коалите испуштаат еден од највознемирувачките звуци во австралиските шуми. Машките коали користат дополнителни вокални набори за да произведат грчење или грофтање, што може да се слушне дури на неколку километри далечина за време на изгрејсонце и зајдисонце. Коалите во просек живеат од 10 до 12 години во дивината. Кога ќе наполнат 12 месеци, почнуваат да мигрираат подалеку од стомакот на нивната мајка и на 2 или 3 години почнуваат и да имаат своји бебиња. Женките имаат тенденција да живеат подолго, до 18 години, отколку машките коали во дивина. Коалите имаат слични отпечатоци од прсти, како и на луѓето. Исто како и нас, коалите имаат отпечатоци од прсти кои се сосема уникатни за секој од нив. Всушност, тие се толку слични на човечките отпечатоци од прсти што е исклучително тешко да се направи разлика помеѓу двата вида, дури и под микроскоп. Коалите имаат и палци, но за разлика од нас, тие имаат по два на секоја рака.